Да, Маја, овдека во Државната изборна комисија пристигнаа резултатите од 20% од избирачките места. Значи, постојано се слеваат информации за резултатите од општинските изборни комисии, се менуваат бројките на видеобимот, но она што е за до сега, значи, повторувам, до 20% од избирачките места. Во изборната единица 1, ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата има освоено 39,57% од гласовите. СДСМ и коалицијата што ја предводеше СДСМ, 42,85% од гласовите, ДУИ 3,82, ДПА 0,53 и ВМРО за Македонија и Левица имаат освоено по 2,08%. Во втората изборна единица, ВМРО-ДПМНЕ има освоено 42,46%, СДСМ 31,96, ДУИ 6,61, ДПА 2,69 и БЕСА 6,77%. Во третата изборна единица, ВМРО-ДПМНЕ има освоено 55,03%, а СДСМ 35,60%. Од оние податоци кои досега се стигнати во Државната изборна комисија, во четвртата изборна единица ВМРО има освоено 47,90%, а СДСМ 45,37%. ВМРО за Македонија има освоено 2,16%. Во петата изборна единица ВМРО-ДПМНЕ има освоено 40,42%, а СДСМ 33,21%, ВМРО за Македонија 1,57%, ДУИ 10%, ДПА 2,11, а БЕСА 3,72%. Тоа беше за петата изборна единица и во шестата изборна единица ВМРО-ДПМНЕ има освоено 16,10%, СДСМ 17,37, ДУИ 26%, ДПА 10 и БЕСА 14%. Значи, ова се информациите, повторувам уште еднаш, кои што се пристигнати до Државната изборна комисија од 20% од избирачките места низ цела држава. Со нови информации, кога ќе имаме, значи, ќе побараме повторно ново вклучување.